треба прво да се применат конзервативните методи, односно RICE методата, Rest Eyes Compression и Elevation, за да се намали дејството на болката, да се применат антиинфламатурните нели лекови, антиедематозните лекови, нели топичните и системските, ладните облози исто, и после тоа, доколку се уште постои нели болка оток и ограничено движење, доколку се работи за зглоб или за мускул, тогаш треба да се дојде на нели во предвид таа метода на што е најмеродавна нели, но сепак треба да помине месец дена. Еден оптимум, една рамка, оптимална рамка, за да се направи магнетна резонанца.